И како за крај споменавме дека имавме денес ротација во име на интересот на гостите, меѓутоа да, меѓутоа секогаш велам дека јаготката на крајот, особено по сега, нели дамите ќе кажат еве го чекавме Мари на крајот, така што не си го дочекавме денес, особено нашиот инструктор и едукативен тренер во овој поглед во утринска Антелма, знаете дека речиси секоја среда, па и многу подостапно не е некако како ден за да ги слушнеме оние добри совети. Денес ја немаме Ивана поради работни обврски, меѓутоа денес ќе со Марио ќе дискутираме за категоризација конкретно на сите потребни спортски суплементи кои што се необходни или за здраво тело, здрав дух. Спортски поздрав. Како напредува Марко? Одличен е. Така? На него фалам со толку јавна лица. Така? Добре. Неколку пати ние во изминативе неколку емисии споменавме конкретно за протеини, за антидопинг тестови, се се опфати, меѓутоа многу теми. Меѓутоа па неисцрпна е ова проблематика кога се збори. Мислам дека би требале да одвоиме цела утринска емисија од 8 до 12 за патиме се да направиме се што меѓутоа еве убаво што ти имаме и денеска ќе направиме ете, ќе ги оделиме и ќе ни кажеш зашто се е необходно да се користат сите овие категории на суплементи. Протеини, гейнери, креатини и стимуланси и регенератори. Значи да почнеме прво од почетокот и да почнеме да напоменеме секогаш кога зборуваме за оваа тема, мора да напоменеме дека спортски суплементи не се замена за храна. Значи тие се додатоци на регуларната исхрана, значи не може да ги не заменуваат оброк. Ништо не заменуваат. И интересен уште еден факт е тоа што голем дел од нив кога вие што ќе напоменеме сега, секако се наоѓаат природно во храната или во телото. Значи не е нешто што е непознато за нашето тело. И за организмот. И за организмот. Значи, кога е најдоброто време да се конзумираат? Велат кога ќе се истроши организмот? За токму на таа причина правиме оваа категоризација, да знаеме прво што се, кои се, како се, зашто се користат. Исто како што во лековите, кога идеме во аптека, нели имаме дел од лековите кои што се користат некој наутро, некој во план, некој навечер, некој за оваа функција, таа функција. Некој пред јадење, некој појадење. Исто од таа причина ја напоменавме оваа тема да ги категоризираме, да знаеме кое е, зашто е и како е, затоа што не може да ги ставиме суплементите во иста кошница сите, затоа што сите немаат иста функција, иста потреба сите да бидат корисени од било кој. Ќе почнеме со протеините. Таа е најона базична, најбазична актуелна тема, највеќе контакт има со мејнстримот. Значи протеинот што е всушност протеин, протеинот што се користи најчесто од спортисти или од рекреативци. А протеинот се е млечна сурутка, значи превод на whey протеин е всушност млечна сурутка, тоа се наоѓа во секако во млекото. А тоа се издвојува, односно се зема кога се при процесот на производство на сирење на кашкавал. Значи на едно место се трга млекото, на друго место се трга таа сурутката, односно whey-от. А тој усвари тој богатиот дел на со протеини. Што е многу попотребно. Што е многу да, похранлив. Тој се трга на страна од млекото да се прави сирењето и кашкавалот. Бидејќи ти никогаш спомена дека лактозата, односно тоа што го содржи млекото има. Да. Сега веќе малце подлабоко ќе влеземе во длабокото. Значи кога рековме веќе whey протеин, значи таму има уште подкатегоризација на и самиот whey протеин. Значи да речеме има двете најпопуларни форми на протеин, на протеинот сурутка се изолат и концентрат. Значи концентратот е малце побогат, односно повеќе има лактоза во него, има повеќе шекери и повеќе масти во однос на изолатот. Тие се разликуваат по тоа што имаат различен процес на производство. Едните изолатот протеинот и самото име кажува изолиран, повеќе изолиран е ослободен, речиси воопшто нема шекери, нема масти, нема елхидрати, а високо богат со протеин. Тој е идеален за оние кои што сакаат на некој вид на диета, а не сака да контролираат што и колку точно внесуваат во грам пресметано од протеинот, а колку и внесуваат и елхидрати, протеини, шекери и масти. Интересна работа е тоа што јас имам еден мој пријател кој што има диабетис и него му е препорачано да конзумира и неопходно му е во текот на денот. Препорачано е конзумира тој вид на протеин изолат конкретно затоа што не содржи шекер во него. Значи не содржи шекер и може да се да, тие не смеат да внесуваат нели многу често и голема количина шекер и од таа причина може да користи таков вид на протеин. Значи не е дека е за некој што има некој вид на сериозен здравствен проблем дека може да биде изолиран од нив. Тоа е одлична адиција на регуларната балансирана храна да се зголеми протеинскиот внес на тој начин, значи преку додаток во исхрана кој што содржи кој има висока содржина на протеини. Концентратот го напомена веќе дека тој вид на протеин кој што има повеќе јалхидрати, повеќе шекери, повеќе масти, секогаш луѓето го преферираат изолатот пред него, но може да се комбинираат и двата како комбинација, затоа што има доста комбинации такви на пазарот, изолат и концентрат сурутка кои што имаат и побрза и поспора апсорпција. Зашто е добро за конзумирање овој протеинот? Затоа што е малце по-супериорен во однос на абсорбирањето и дигестирањето во однос на другите извори на протеини од животинско потекло, како што е месото, како што е, не знам, јајцата. Кога тие се конзумираат е потребно процесот од 2 до 3 до 4 часа во некои случаи да се разложат и да се абсорбираат. Ако спортисти, конкретно се ќе збориме за спортисти кои имаат интензивен тренинг каде што мускулите се оштетуваат и се разградуваат, се трошат, нив им е потребен некој брз извор на протеин.
а брзиот извор на протеин е мој протеинот, кој што има рапидна апсорпција, која што почнува од 10 до 40 минути. Споредбено со месото, да речеме, кој што се апсорбира 3 до 4 часа. Така да е многу подобар избор да се конзумира некој брз извор на протеин како што е сурутка протеинот во однос на месото. Да, што е со гейнерите? Гейнери, да. И тука и постои дискутабилност, да, и тука има, да, и тука јас има. Јас прв пат слушам за овој. Да, јас знам дека кај многу од оние атрактивни веќе спортови ги користат гейнерите. Меѓутоа се уште постои табу кај нас во општеста за користење гейнерите. Ајде прво Марија да ми објасни што се, јас да. Вака протеините беа нино состав на овој протеините имаат генерално протеини, само протеин, имам воопшто ли воопшто многу малце или воопшто нема јалихидрати и масти. Они се тие јалихидрати и масти се извор на енергија која што би требало за некој особено што сака да внесе помалце од нив преку додатот во исхрана да ги внесе помалце. Е сега гейнерите за разлика од протеините имаат различен соодност, значи имаат повеќе јалихидрати во однос на протеини. И тие се идеални за оние кои што имаат проблеми со качување на телесна тежина, затоа што да не ги дискриминираме тие, така сите фокусот го ставаме на нешто сака да намалат. Но има голем дел од индивидуи кои што сакаат да зголемат на телесна тежина и мускулна маса. Е сега тие гейнери се идеална комбинација од јалихидрати и протеини, имаат поголем соодност. На Марко ќе му дадеш малку гейнер, многу ми е ослабен. Марко е супер. Да. Чекири за гитрите. А значи гейнерите се идеални за некој кој што сака да го зголеми својот калориски внес, има потреба од него. Значи не може да несе доволно калории во текот на денот преку регуларната исхрана. Пак ќе напоменам, не заменуваат храна, туку има дополна на регуларната храна. И се идеални за оние кои што не може да... Сите овие се суплементи, така? Иста категорија се. Значи, ние почнуваме суплементи, сега имаме подфолдери. Подфолдери, да, подкатегории. Да, подкатегории на гейнери. Негде ги спомена дека не е исхрана, да направат разлика гледачите, туку ова е дополна на регуларната исхрана. Значи, јалихидратите кои што се наоѓаат во тие гейнери се најчесто од овесно брашно, од јашменово. Значи, тие се пак видови на храна кои што ние сега ги конзумираме. Само тие се обработени на начин кој што се ставени во таква форма и се користат за таа намена. Значи тие се мора да напоменеме за кои се идеални, идеални се за оние кои што сакаат да зголемат на телесна тежина или на мускулна маса и се секако идеални за најчесто за спортисти кои што имаат проблем не може да несат доволно калории, а имаат потреба од нив кои што се необходни за нивен опоравок. Да, тоа се најчесто оние кои што имаат ендуранс, издржливи спортови, спорти на издржливост, како што е трчањето, атлетиката, како што е кошарка, пливање. Тие многу трошат екстремните спортови. Тие многу трошат, имаат пролонгиран физичка активност пролонгирана и многу трошат, не може да наокнат доволно преку храната. Затоа што еден дел од тоа има влијание, затоа што не се едуцирани доволно да знаат колку имаат влијание со храната, дека нивна перформанса е во директна корелација со храната и можеби наоѓаат малце по едноставна алтернатива да го испијат тоа. И сосем окей, значи во даден случај тоа си е супер. А сите овие суплементи повторно ќе потсетиме постојат во Protein Lab, да се ги набават. Да, сите, значи сите овие категории на суплементи што ги напоменуваме може да ги да се најдат во Protein Lab или да ги погледнат нашиот сајт protein.lab. Кога доаѓате во вашата лабораторија, луѓето претпоставувам не мора да значи дека сите вежбаат, но се заинтересирани да купат дел од овие суплементи, се интересираат ли порано некако, мислам дека луѓето не беа толку едуцирани, а ги купуваа суплементите, купуваа протеини, креатини и така натака, да, буквално на своја рака. Некако во последно време трендот е променет, сакаат луѓето се повеќе да дознаат што всушност ќе си внесат во собственото тело? Интересен податок е тоа што јас во овој свет, да речам, на суплементи, сум веќе 5 години, имам повеќе години работена со ова. Значи јас на почетокот кога почнав да работам со ова, имаше многу скептицизам и дури тие што влага се срамеа да не ги види некој друг па да ги каже дека ваша или кој кришум во теретаните ќе се да или кога доаѓале во продавници со суплементи не би сакале да бидат дознаени другите дека користат или дека прашуваат. За разлика како и за многу работи така и за тоа табу тема кај да, ние сме она што ќе мислат другите вид на размислување, али се надевам дека полека ќе се смени, да, семенува. Интересно е тоа што пред 4-5 години девојки буквално да не речам не влага, можеби 10, 15 или 20% од посетителите во таков тип на продавници беа мажи. Мислам, тоа е извини, жени. Да. А повеќе да беа мажи. Важи. Е сега малку се смени со односот и тие девојки што доаѓаат веќе знаат што сакаат, што им треба и само им треба некоја кратко introduction во однос на целата производот што е. Инаше мислам тој е голем показател дека некој чита, некој се едуцира и е тоа одличен момент. Мислам допринесува за целосна едукација на околу спортските суплементи. Да, е стигнавме до друга категорија, креатини и стимуланси. Креатини и стимуланси, да. Тоа е интересна тема. Ти многу често ми знаеш да ми споменеш креатинот секој од нас карнитинот го има собственото тело, ако не се лажам, не сега. Допуна потребна е и во овој случај доколку повторно се работи. Мора да направиме стимуланси, малце звучи осетливо. Осетливо, да. Сензитивно. Да, мора да ги одвоиме. Значи затоа што стимулансите се нешто кое што имаат, значи има стимуланси кои што се конзумираат преку да речеме кафето, зелениот чај, женшено, значи тие се природни стимуланси кои што ние секогаш ги конзумираме, можеби знаеме или не знаеме. Мора да направиме разлика меѓу оние што се
стимулативни средства како што се анаболични хормони. Значи тоа не е исто со ова што го збориме тука. Значи ова се пак спортски суплементи, мора да го напоменеме тоа да не направиме забуна. Конкретно за креатинот, тоа е состојка која што телото природно ја произведува. Значи само тело ја има и телото ја произведува и користи како изворна енергија, која најчесто се користи за мускулни контракции. Значи додека кога правиме некоја физичка активност или конкретно вежбаме во теретана, креатинот се користи. Но тоа е одговорен како што реков за издржливост, за сила, за експлозивност. Значи тренинг спортови кај што има експлозивни движења, како што е, не знам, спринтовите, спринтерите, трчањето, како што е бодибилдингот, како што е триатлони и така натаму. Добро, тие се малце со пролонгирана активност, тие тренираат час, два, три некогаш. Креатинските суплементи се базирани најчесто на тој креатин, кој што секако, како што кажа, го има телото и помага за зголемување на силата, издржливоста и мускулната маса. Мислам, на ова се постојат научни истражувања кои што се конкретно за тоа. Е сега, телото во одредени случаи телото го ги троши тие залихи и не може комплетно да ги надокнади. Не може комплетно да ги надокнади и тука настапуваат тие додатци во исхрана со таа функција, значи да го наполниме тоа што не можеме да го надокнади телото со цел да не губиме на перформанси. Затоа што има истражувања што кои кажуваат дека оние што користат не користат после одреден временски период има подобрување на перформансите, тоа не е случајно воопшто. Да, бидејќи е 12:01 минута, ајде накусу и за регенераторите. Што се нивната улога, како се конзумира? Регенераторите се интересна категорија, значи не се конкретно врзани само за спортисти, тие ги има во аптеките. Значи тие помагаат за подобра регенерација, опоравок на сврзните ткива како што се лигаментите, тетивите, зглобовите. Значи и луѓе кои што рекреативно факултативно се рекреираат, луѓе кои што имаат и луѓе да, и во старите, значи во подминатите години, луѓе веќе имаат природни проблеми со нели, како што да старат, има да речеме една конкретна состојба како што е остеоартритисот, тоа е веќе болки во зглобовите, во тетивите, лигаментите, тие ограничуваат на секојдневните активности се изведуваат. Значи овие категории на суплементи се најчесто базирани на глукозамин, ходорнитин и МСН. МСМ, тие се состојки кои што самото тело ги произведува и ги има во самите сврдни ткива. Како што проаѓа времето, значи да речеме некој што е многу физички активен, тие се трошат и се истрошуваат и оттаму доаѓа болката и таа затегнатост и болка во сврдните ткива. Овие кои оваа категорија на суплементи помагаат за подобра регенерација, опоравок и тие да се тие болки и тие непријатни чувства при активност или како што кажав кај луѓето што се подмината возраст ги има да не се појавуваат или да се намалат. Оваа категорија на суплементи е одлична за таа намера. Само за крај, уште едно често прашање кое што го имаат секако и нашите гледачи или да речеме почетниците кои што ќе се бава со спорт. Дали од сите овие суплементи кои што ги споменавме треба да се прави некаков си односно се прави некаква пауза, да речеме на одреден период? Највеќе тоа изразено и треба да се потенцира кај креатините и стимулансите. Значи тие се користат од одреден временски период додека се извади максимални бенефит од нив за одредена, да речеме се спремаме за надпревар. Некој вид на надпревар каде што е потребно да има малце поголем буст на перформансот. Тие се користат прилика месец дена и после би требало да се паузираат барем месец-два. За разлика од протеините, за разлика од генерите, тие се нешто што е секако како храна, како што напоменав претходно, така да тие може да се користат не подолго временски период и не е воопшто ниту штетно, ниту лошо. Се гледаме средна среда, ја чекаме секако со екипата на Protein Lab, знаеш дека со нетрпение ги чекаме секој ваш совет, е добро дојден и за нашите гледачи. Да, реков му ве. Како се гош, драго да ве. Исто Марио. Се гледаме во Protein Lab и секако на доколку сакате да го лоцирате Марио, секако дека може да го најдете и на социјалните мрежи.